Чевларите од Куманово денеска го слават Свети Спиридон, заштитникот на занаетчиите. Традиционално со сечење на колач, избирање на нов кум за следната година и осветување на иконата, чевларите и утрово го започнаа празнувањето на Свети Спиридон Чудотворец во дворот на црквата Свети Ѓорги. Иако во моментов чевларството стагнира, ќе се бориме со сите сили Куманово повторно да прерасне во чевларски град, со оглед на тоа што купувачите го препознаваат квалитетот на домашното производство, истакна Фросина Петровска, кума на денешната прослава и сопственичка на компанијата Глечер, која повеќе од две децении претставува символ на традиција, квалитет и посветеност во производството на чевли. За нов кум на празникот е избран Александар Масевски, еден од сопствениците на Масјај, кумановска фирма со 30-годишна традиција. Со децении го прославуваме чудотворниот светец Свети Спиридон, заштитник на чевларите и на сите нас, нели? Со децении се прославува, така што година на година кумството се пренесува од едни на други колеги, се крши колач, се пренесува слика, имаме слика со стари чевлари од Куманово. Така да тоа се чува во фирмата, после сега се донесува кога сме кумови, ја предаваме на другиот кум, така да мислам дека е многу убава традицијата, сега е моментално таква ситуацијата што манастирот, нели, не може да се држи литургија, па тука се одржуваше, имаме гости, сите се собираме и многу ни е убаво, така да мислам дека треба да продолжи, чевларството стагнира малку, али мислам дека треба да се продолжи со оваа традиција. Сме биле чевларски град, вие знаете, над 30, 60, не знам точно цифра, нели, приватно, ЧИК знаеме кога постоел, ама сега моментално се многу намалени, така и работата е намалена, вработените се исто намалени, младите не сакаат во производство да продолжат, така се намалува и работната сила. Се надеваме дека ќе успееме да го оствариме таа цел што порано бил чевларски град и да се бориме со сите наши сили. Да, оваа наша традиција веќе со години ја славиме ние чевларите, Свети Спиридон. Оваа година ми се пада на мене да бидам кум, значи чест ми е на мене, што е тоа заслуга. Нека е со среќу на сите што се биле пред мене чевлари. Работа има, значи за во иднина очекуваме нешто да биде подобро, поубаво, со повеќе труд, со повеќе работа.